Доколку има референдум со договорот со соседна Бугарија, истиот ден и Штипјаните се изјаснуваат на уште едно референдумско прашање, а тоа е дали средствата од самопридонесот ќе можат да се пренаменат за реконструкција на дотроената водоводна мрежа. Штипскиот градоначалник Иван Јорданов смета дека на тој начин општината нема да троши дополнителни пари за организирање на референдум за средствата од самопридонесот. Во комуникација со нормално Државната изборна комисија ќе согледаме оваа можност и доколку постои опција секако дека граѓаните на општина Штип ќе бидат дополнително прашани дали се согласни да бидат инвестирани овие средства кои што долги години стојат замрзнати, губат од својата вредност. 55 милиони денари кои се на посебна сметка нема да бидат доволни за решавање на проблемот со водоснабдувањето, односно замена на старата водоводна мрежа и обезбедување на вода за високите зони. Штип се уште чека на средствата од ТАФ, кои беа наменети за изградба на карго аеродромот. Со 1,2 милиони евра треба да се изгради цепковод, но и резервуар, со што ќе се реши проблемот со водата за пиење во неколку населби и индустријските зони. Се уште немаме информации кога би се случило тоа. Од нужна потреба е поставување на оваа линија, изработка на оваа линија. Неколку пати досега комунициравме на оваа тема, но се уште немаме прецизен и точен датум кога ќе започнат градежните активности, затоа што практично процесот не зависи од нас. Јорданов пред неколку месеци побара да се забрза постапката околу изборот на фирмата за изградба на водоводна линија 2 од средствата од ТАФ. Во земјава од парите за карго аеродромот треба да се реализираат 94 договори со општините во вредност од 49,7 милиони евра.